Дури 70% од младите убедени дека немаат никакви права на работното место. Секој трет вработен тврди дека Законот за работни односи секојдневно се крши, и тоа врз грбот на работниците. Ова го покажале истражувањата направени од страна на младинските организации во повеќе општини од државата. Она што покажа анкетата, она што покажа истражувањето е дека во моментот 75% од испитаниците, млади вработени во Република Македонија, сметаат дека работничките права се пишани само на хартија и дека истите не ги загарантираат нивните права и одговорност и не ги штитат нив како работници. Истражувањето покажа дека 57% од испитаниците се плашат да пријават било какво прекршување. Ваквите тврдења анкетираните ги поткрепиле со факти. Околу 10% од нив работат со устен или без никаков договор, а на 10% од вкупниот број на вработени не им е дадено да го прочитаат договорот за вработување што го потпишуваат. Поради ова, огромен е бројот на млади кои ја напуштаат работата и ги пакуваат коферите за странство. Работничките права во Македонија се кршат секојдневно, значи фрапантно. Младите не можат да го издржат тоа, тоа е една од причините која што се одлучуваат да ја напуштат оваа држава. Миграцијата кон европските земји зазема алармантни размери, а досега само од истокот трајно се имаат иселено најмалку 30.000 лица, или колку еден град со големина на Кочани. Најголем дел од иселените се високообразовани кадри, кои требаше да бидат еден од најголемите потенцијали за развој на регионот.